Е, сега одново. Истите кои ги слушнавме до сега, на втор круг. Значи, повторно ги поканувам, еден по еден, Виктор Јакимовски, Елена Пренџова и Исток Улчар. Виктор, каде да си, повели. Како да почнам, тоа ќе помогне ми, бидејќи првиот дел ми беше малку. Е, супер. Немилосрдни спрема самите себе. Ги освојуваме височините, мила. Немилосрдни сме спрема просторот. Немилосрдни сме спрема самите себе. Немилосрдни сме спрема другите. Немилосрдни сме спрема времето. Тука сме, дишиме топлина, додека телата ни се препотуваат едно во друго. Немилосрдни сме спрема самите себе, мила. Се додека сме живи, секојдневно се убиваме. Копнежот не задушува. Жедни сме и уморни. Гладни сме, мила. Но се додека љубовта не разгладува, страста ќе не заситува, а почитта возвишува. Се слушаме сега? Да. Мислам дека е добро. Мислам, да, слушам. Зошто не ми кажуваш каде одиш? Зошто не ми кажуваш каде одиш? Јас одам таму патот кај ме води, чекорам ветрот кај ќе ме оддува и итам без побуна. Зошто не ми кажуваш каде одиш? Затоа што јас не ја знам својата дестинација, немам визија за европеизација, ниту виза да преминам граница и знам, присилно ќе ме симнат на некоја непозната станица. Зошто не ми кажуваш каде одиш? У курац патов што не се доодува, се чувствувам ко бебе кое туку што проодува, еден чекор, два чекора, трет, и еве ме веќе во колона, чекам ред да го добијам бројот на мојата лична карта и моето име и презиме, за да може системот од мојот живот да направи резиме со кој сум, што работам и кај одам, а системот не го интересира која сум, што сакам да правам и на каде се водам, се додека уште еден пиун за вошакот не им родам, за да имаат против кого да го одиграат матот. Шах, мат. На партијата ѝ ставија крај, на мојот живот му направија крах, а ми ветија спас од животот, од бездомицата и бесоницата, од тагата и славата, од труднички болки во стомакот и револуционерни идеи во главата, од болката на вистината и за абортусот причината, и без да ме навлечат на хорс, екстази или мара, ме одвлекоа во заборавот, излажувајќи ме, прелажувајќи ме, низ игра, залажувајќи ме. Добри играчи се, мајка им стара. Ма кој ги врти, кој ги ебе, во ова време, невреме, секој си гледа само за себе. Шц, мала, зошто не ми кажуваш каде да одиш? Сакам да дојдам со тебе, друштво да ти правам. Чому, зарем ти изгледам јас ко да сум сама? А, не, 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 никако не, женска како тебе никогаш не е сингл. Знам, голема си, не веруваш во Дедо Мраз, но вечерва за тебе јас ќе го одглумам Крис Крингл. Нема потреба, не е Нова година. Ма што е битно, само дозволи ми да ја опвиткам својата рака околу твојата половина и да фрлам нешто ситно за твоето пиење и веднаш да преминеме на главното, оти преку курми од играње, мачка, глушец и криење. Леле, не можам, што ќе каже дечко ми? Дечко ти, дечко ти, онај наму покрај шанкот што ја мува женска ми. Зошто не ми кажуваш каде одиш? Затоа што јас не одам таму каде ти ме водиш. Мојата крајна цел не е твојот кревет, ниту деветката од 69. На мојата бип пати изгубена невиност и не ја знаеш цената. Со тебе сум само за да си ја одиграм сцената од својата животна претстава. Според мене трагедија, но луѓето не знаат што се крие во душата на оној што секогаш се смее и не знаат дека мене сонце секогаш не ме грее. Затоа на мене гледаат како на комедија. Никој не сака да биде тет-а-тет публика, никој не те гледа во амфа, сите ѕиркаат од страна. Затоа бараат карти од ложа, за да видат како жртвеното јагне го вовлекоа во волчја кожа, за да видат како на Црвенка ба приказна исошија од крвта, за да видат како Лилит ја задушија со папочната и врвца и го одземаа местото од Библијата, затоа што машката брада на црквите многу подобро им ја плаќаше киријата. И оттогаш и за вечни векови патерот се искачи и остана на врвот, но штом ќе заврне дожд, кап, кап, кап по кап, кап по кап, штом ќе заврне дожд, ќе заигра црвот, гологлавиот патер секогаш се крие во пичката му матер. Зошто не ми кажуваш каде одиш? Зошто да ти кажам, зарем не ми веруваш? Велиш ме сакаш, а всушност сакаш да ме поседуваш. Ти немаш ни љ од љубов, ти ги имаш сите љ од љубомора. Зарем мора кон мене да бидеш така суров и да ми ја гушиш личноста ко во гасна комора? Ма опушти се, човече. Ако јас сум феминистка, па не значи дека ти треба да бидеш шовиниста. Зарем не сваќаш, како и да ја фрламе паричката, петката со главата секогаш е иста. И не, не е дека не сум опуштена, но твојата замисла да се опушам е малку да ти го оп, но, драги мој, кој тогаш на крајот ја гаси цигарата? Знам, од мене побитна ти е на куќата фасадата и алатот во гаражата, но мене ми е за утеха. Тебе и за мајката на твоите деца ќе ти биде гајле како што ти е за рибите од Сутјеска. Зошто не ми кажуваш каде одиш? Јас одам таму каде ти одиш, сакам вечерва на Водно да возиш. Знаеш зошто е добар сексот со учителка? Не знам, досега не сум спиел со професорица. Па таа секогаш вика: „Ајде да повториме уште еднаш.“ Мацо, таму возам уште одма веднаш. Мојата кола станува класична клацкалица. Уф, како во форма ќе ми го одржиш, сакам да го пивам тоа што ти во себе го содржиш. А даваш на приватни часови? Се гледа, не си вчерашна, мора да си поминала многу класови. Знаеш дека во тебе се заљубувам? Немој, јас си заминувам. Ти си само уште една бројка во мојот училишен дневник. Што? За тебе јас сум само уште еден бедник? Ма не, не е тоа, има и други што чекаат на ред, морам на нив да мислам. Немој, не продолжувај, не збори. Ќе заплачам. А што, сакаш дада да ти даде цицка? Не ме сваќај погрешно. Јас не сум проста и не се туткам, но знам дека што и да ми кажеш, за тебе сум уште една за пополнување дупка. Мислиш, мене можеш да ме залажеш со на старо купената кола и марката од Шутка? Па морав да ја купам, пичките се палат на волан. Мислиш дека си даса и можеш да ме купиш само со уште една частка? Ма, јас само не знаев како да ти приидам. Се сеќаваш ли дека ни името не ми го кажа? Ма викај ме како сакаш. Знаеш, не ми се допаѓа веќе оваа ментална масажа. Ајде да повториме уште еднаш. Еј, тоа е моја реплика и немој да ми го спопукаш. А што, ќе ме силуваш? Не се прави невина, знам дека така милуваш. Зошто не ми кажуваш каде одиш? Те бре, жено, каде може да одам, одам во блиската кафана. Да даде Господ ноќва да ја преспиеш во апсана, наместо парите кај таа курвата да ги потрошиш. Е, да знаев јас дека бракот е ваква гомназија, ќе запишев факултет после гимназија и наместо бело што облеков во село, ќе облечев црно свилено и ќе заминев во метропола. Таму ќе навлечев силна финансиска потпора, ќе се офарбав плава и ќе навлечев добра става, ќе бев светица, ќе лечев маши од импотенција и комплекси ќе си лечев што сум од провинција. Барем ќе имав иднина, овде се што имам е минатото на Јосип Броз Тито и корупција и мито и живеењето ми е ко протнување низ решето и сито, на кои дупките се повеќе се стеснуваат и јас живеам за да ме оплакуваат. Зошто не ми кажуваш каде одиш? Одам на исток, таму сонцето изгреве. Будалче, таму исцртуваат нова мапа, попаметно ти е да одиш на запад. Таму секој секого сака, луѓето се алтруистични, насмеани и мистични. Секој има свој личен Фројд кој го плаќа за во здрав разум да го ебе. Кауч терапија, пластична операција, јас не сум јас, јас во својот алто его барам спас, без иднина, плачам без глас по моето минато, што од мене е откинато. Зошто не ми кажуваш каде одиш? Па затоа што јас одам таму патот кај ме води, чекорам ветрот кај ќе ме оддува и едноставно итам без побуна. Браво, Ана. Ке, готово. Фала, точно. Јо, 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 еден, два, еден, два, строфа втора, не го слушајте Тони Зен. Следната песна која ќе ви ја изрецитирам, си знам една на памет, многу сум јак, е посветена на две, една личност и една институција. Едната личност е авторот на народната песна Калино моме, бидејќи не знаеме кој е, ќе се изразам со речникот на учебниците по македонски од прво до четврто, Народниот гениј. Значи, посветена на народниот гениј и на нашето Министерство за унутрешни работи. А од кое министерство носачи на песната се портпаролот на МВР и министерката за внатрешни работи. Значи, она е возљубената која прави муабет со возљубениот. Песната иде вака. Напред, напред, глупо бре момче, немој да одиш зад мене. Зад мене има гасови гнасни, не ќе можеш да ги поднесеш. Возљубениот. Ќе се сторам јас гас маска и пак за тебе ќе дојдам, гасови ќе трпам, за тебе ќе дојдам, вечно твој јас ќе бидам. Напред, напред, момче ле глупо, немој да одиш зад мене, зад мене има вуна од влакна, не ќе можеш да ја погледнеш. Возљубениот. Ќе се сторам јас депилатор и пак за тебе ќе дојдам, вуна ќе ти збричам, за тебе ќе дојдам, вечно твој јас ќе бидам. Возљубената. Напред, напред, момче бре глупо, немој да одиш зад мене, зад мене има кур од манијак, не ќе можеш да го извадиш. Возљубениот. Ќе се сторам јас полицаец и пак за тебе ќе дојдам, манијак ќе претепам, а во извештај ќе пишам дека самиот си ги нанесувал повредите. Фала. Исток, Марица има надвор. Како беше? Виктор Јакимовски? Зошто не ми кажуваш каде одиш? Елена Пренџова. И она за МВР од Исток Кулчар? Во ред. Следни тројца: Афродита Николова, Ѓоко Здравески и Снежана Стојчевска. Не знам колку од вас се сеќаваат на ликовите од приказните што мајките им ги кажувале како мали. Да, не? На Самовили? Јас не. Предозирана самовила. Тагата на самовилата е полниот тврд орев што го бараш во чинијата на Божиќ за среќа наредната година. Се одмотува како цврсто залепен новогодишен подарок што го земаш од под елката со помисла дека срцата на самовилите се мирни и се подаруваат како портокалите од Прочка. Каде се свива коленото на самовилата, никој не прашува, ниту зошто зад капачињата ги лула гугањата на бебињата или татнежите на минарињата од Босна. Не знае зошто постарите молчат во црква, а крај креветот се молат на глас. Понекогаш јаде црно чоколадо и се качува на висококатници. Млекото има вкус на сок од кокос, ги храни загубените детски кукли што им шепотат на бездомниците. Додека паѓа од прозорците, ги гледа возовите играчки и кучињата на терасите, по некоја рака вода над саксиите, се прашува зошто ги хранат билките, а ги убиваат уличните кучиња. Се прашува зошто ги хранат билките, а ги убиваат уличните кучиња. Живее на покривите, а долу ќе ја обвинат за самоубиство. Зашто мајките пред спиење си ги мрзнат челата на терасите и со цигарите меѓу топлите прсти ја туркаат од што туку недоречените бајки. Фала. Трпи, бабо, за убаина. Не се вика така песната, само ми е ладно, а не се облекувам. Дење сонував и за соништата молчев. Ги чував од уроци. А прости работи сонував, детски. Како имало некоја куќа на некој рид од светот башка. И во куќата двајца луѓе. И пред куќа имало бавча, и во бавчата илјачи разни. Тревки, корења, лукоици, и звуци секакви, само не човечки. Трепетлики со гнезда, жежипечи, кучиња што илаат на ноќта, мачки што предат во скутот, и води, и огнови, и земја испукана од ветрот. И ги чекав соништата со насмевка на старец што си ги израмнил сметките со животот и сега спокојно ја чека смртта. Четири, земја, црвено. Четири, земја, црвено. Слегувам во своите подземни одеи, во темелите, таму кај што уште старите мои закопале нешто. Слегувам во своите подземни одеи, таму каде што уште старите мои закопале нешто, слегувам од сиот свет скришум. Сам од себе го крадам клучот. Долу е цибрина. Од студенилото дури оган гори, дури пече ко жар на гола кожа. И сега доаѓа моментот кога ја заборавам песната. И мравки лазат од мраз, од страв, од јанза. Буричкам со кандилце в рака, тарашкам по теглите со слатко, со горко, со подкиселено, чепкам по сето поминато низ мене, по сето поминато пред мене, со ноже пуштам воздух. Да излезе смрдеата. Ја тргам мувлата што се фатила одозгора. Вдишувам длабоко. Со прст пробувам. Тегла по тегла отворам. Ја тргам мувлата. Вдишувам длабоко, со прст пробувам. Тегла по тегла ја тргам мувлата. Вдишувам длабоко, со прст пробувам. Тегла по тегла, тегла по тегла. Тегла по тегла. Тегла по тегла. Сѐ дур не најдам зошто толку боли и до кога. Фала. Да. Од солидарност кон Ѓоко, еве, јас се соблеков. Ќе пробам без листови. Значи, ова не е песна, ова е збир од мои омилени строфи и стихови. Немам маски. Сите лица на мене се јас. Надоаѓам како плима, во уредно концентрични кругови. Растам, Наликувам на Божицата мајка, округла, топла, натежната од плодност. Имам вкус на црвено јаболко. Не можеш да ме пробаш, а да не те обземам отровно. Ти шепотам. Секој миг е благослов и никој и ништо не ни е дадено за навек. Ни јас тебе, ни ти мене. Не ме разбираш. На себе ги носам сите нијанси од зелено до сино. Гладни очи со боја на маслина и пар високи потпетици. Купена сигурност. Посегнуваат по мене неброен број раце, а јас ги барам оние кои мене не ме бараат. Сочни, како праски на крајот на летото. Одиме од бар до бар да ја згаснеме жетта, жегата, пустините во срцата, барајќи малку радост. За џабе, џабе. Мојата желба е зрела, како лубеница која пука по првиот убод на ножот. Сочно, бесрамно, црвена е мојата љубов. Сепак, не се потсетам. Ме облева радост, ме преплавува. Себедоволна исполнетост која дарува смисол. Морници ме облеваат од моментот што доаѓа потоа, зашто ниедна среќа не трае вечно. А ѓаволот ни ора ни копа. Чека предизвик, искрен крик на восхит и среќа, за да замавне. Не можам да направам компромис. Не можам да се смалам за да влезам во нечија рамка. Не можам да бидам нечија сенка, кога јас сум светлината. На крајот, после сите крајови, сѐ што ми останува се песните. Ни помалку, ни повеќе. А ние, ние сѐ би направиле за поезија. Вдишувам длабоко пред да ве прашам. Афродита Николова? Ѓоко Здравевски. И Снежана Стојчевска. Океј, ми остана уште двајца. Митко Гогов и Мартин Богатиновски. Ана сакаше само една песна да прочита. Добро, добро, добро. Може, може, може. Добро, значи Митко Гогов, Ана Ѓоко и Мартин Богатиновски. Ајде, Митко. Солидарност е Скопје, Скопјанчишча. Јебеш вам курац, јебове. Јас сум иначе струмичанец, ама роден сум у градска болница тука и секој пат кад ме питат у Струмица дех си роден, викам струмичанец и на крајот викам: „Опс, и јас сум копи скопјанец, да бе.“ Ајде, завртејте се на тука да гледате малку поезија, малце е без веза, дојделе ви 10 човека тука да ви читат, ви диндири, миндири, диндири, миндири. Мислам, Фејсбук фаци, ебеш ви курац и од Фејсбук и од... Озбилен сум, е? Скопјани, дај ве заќутејте, е! Мислам да ви се мочам од деконцентрацијата и имате чинеш банките да ги крадете, уствари само банки крадете во живот. Втор пат, Тоше, фала за организацијата и фала на Телеграф за организацијата. И сам бил у Штип пред три-четири дена, извонредна публика, ќуте џо пичка. Сам бил и у Крива Паланка, публиката ќуте џо пичка. Сам бил и у Тетово, публиката ќуте џо јумфер. Сам бил сегде и публиката ќуте џо невина, заради тоа што сака поезија, ама вие ако не сакате поезија, волја, удејте си да му ебам мајката, мислам. Малку респект, сакате култура, не сте способни за култура, сакате субкултура, ни за субкултура не сте способни. Јас а. Но, да се вратиме на натпреварот. Нема натпревар тука, јас бар не дојдев да се натпреварувам. Сакам да ви кажам, ако сакате да слушнете убава публика, и ако сакате да слушнете добри поети, елајте у сабота у Струмица, по четврти пат организирам еден фестивал што е дел од глобално движење и што се вика 100,000 Poets for Change или 100.000 поети за промена. Има две места кај мене у кола, кој сака. У сабота тргнуваме околу 10 негде сабајле. Е, така, значи тама прво се слушаме, а после сите заедно лумпуваме. Тука некој почна да лумпува, додека некој условно уште професионалната задача треба да си ја права. Јас по факултет сум концептуален уметник. Немам ништо општо со поезија. Чак дури и музиката застана. Dans les sociétés les plus primitives, dans les mythologies les plus antiques, on trouvait toujours une dualité, qu'est-ce que c'est le même et de l'autre. Да, бе, да, това укажале за друго сте некои познати човеци, и това говори за една категорија на другиот, што е исконска како и самата свест и не продолжува гужвата, ама немам проблем. Значи, това кажува Бодриар дека у најпримитивните општества, у повеќето антички митологии може да се најде изразот на двојност, односно това за себе и това за другиот што никој пат не го почитува това што првичното лице еднина го права. Кога те гледам, огледалото ме покажува мене. Два универзума, еден космос, неконвенционална физика, астрологија на изгубени ѕвезди, магнетно спротиставување. Ти си таа двојност за која Бовоар зборуваше, а јас живеам секогаш кога те гледам, кога те мислам, кога те сонувам, кога ги живееме моментите како сијамски близнаци. Како мачиња, како цвеќе во букет кога се милуваме, допираме, идентификуваме. Така си ги означуваме суштините надвор од нас. Визуелно ги сликаме сцените на задоволство од нашите биполарни преклопувања. Миговите кога ти си сонце, а во тебе грее мојата месечина и обратно, кога во мојот ветер ја има топлината на твојот здив. Идеалноста на нашата двојност не е скршено огледало. Таа е како неизбежна интимност на нашето постоење. Не би можеле да живееме одделно, како парчиња огледало. Не, не би можеле да живееме одделно како парчиња огледало. Сепак, парчето огледало сѐ уште може да покаже сѐ. Да, мила, тоа се нашите тајни, интимни разговори. Тоа се нашите студени прошетки, измрзнати градски ѕидови, поглед спуштен кон асфалтот. Во стаклената магла ги убиваме сопствените стравови, гладијатори кои крвно, жестоко, животински се борат со исплашените инстинкти во нас, крцкаат до разиграна болка коските, до мраз стегаат градите, кадрите. Во облаците старите фабрички оџаци во раст го поврзуваат јадрото со небото. Да, бе, оџачари сме ние, се спуштаме во грлото на светот, застанале зборовите скриени по рововите, војници клекнати пред смртта, во чизмите кори семејни, до срцето распадната кошула чува спомени. Ја играме детската комити и џандари, но овој пат со натажена историја по лицето. Географијата на челото скулптурира пребегани полиња и ниви. Волнени времиња, воинствени времиња, човечки времиња. Јорганите се претвараат во непреодни планини пред нашите соништа. Студенилото во нозете ги повикува старите сенки во собата. Потајно, судбински, секоја ноќ под капаците на очите, истите гласови викаат: „Чешелот е за во внатрешниот џеп на палтото. Огледалцето, чувај го до лицето. Солзите се бришат кога сонцето ќе ја изгоре и исуше сета тага, кога од житото ќе направи леб. Закрпени грутки на дното тлеат, бигор и камен создаваат, варовникот на душата бабо ти. Огнени пеперутки во сјај треперат, свршените глаголи бабнат низ галаксијата. Полетуваат дијалозите полни лелек. Мракобесниците се радуваат, во нивните лагуни лаежот не стига. Брановите чуваат школки, бреговите педерски собираат ѕвезди. Одиме надоле, во оџакот кој не носи до центарот на земјата, но гледаме угоре кон ѕвездите, кон бисерниот дожд. Кон бисерниот дожд. Се сеќавате на оној дожд кој секогаш божилаци раѓа. Толку, да? Е, да не ми се плашеите. Врати се, Мите. Ти има у песната. Кога ќе ти кажеме, ќе се поклониш само. Песнава ја напишавме апансас на Свети Наум на Струшките вечери. Има таму една манифестација, се вика Песната за виното. И оди вака. Да, бидејќи Ана нема втора песна, па да ја обскрбиме. Кај што влеговме во вода, полни вино. Меѓу требјено, меѓу небоно и земјана. Кај што меѓу дрвјана Митко но Гогов мудрошиње глаголаше. Кај што дримон во езероно се излеваше, кај што награда чекавме до 5 милилитри рујно вино црвено. Не добивме награда, не добивме ни мис шарм, ништо не добивме. Нема везе. Виното си го купивме, да. Фала. Ана Голешка беше тоа со брада и со бркови. Ехе. Не планирав со оваа песна да излезам денеска, ама ќе ја прочитам само заради Ѓоко и Ана. Терпентин во вените. А што ќе се случи по 20 години кога повторно ќе те сретнам на истото наше место кое и денес е само наше? Познавајќи се себе си и мојот тежок карактер, повторно ќе те земам в прегратки и ќе те хранам со вегетаријанска поезија од кинески автори, а ти ќе се смееш и ќе го мирисаш ветерот кој ќе го развејува парфемот на времепловот што и двајцата го испуштивме од раце. Ќе ги правиме истите муабети што тогаш ги дочекуваа утрата. Двајцата седнати покрај каминот, разлистувајќи ги енциклопедиите што правеа дланките да ни мирисаат на напуштени библиотеки со вековен прав на полиците, слушајќи го пригушениот звук на Штраус низ ходниците. Ќе зборуваме за мртвите кои се најживи помеѓу живите, за сликарите кои ги фасцинираат далтонистите, за вајарите кои ги изненадуваат хендикепираните, за архитектите кои им трансплантираат срца на објектите. Повторно ќе ја заживееме абстрактноста што ќе ја избрка конкретизацијата од нашите умови. Ќе бидеме слободни. Ќе ги голтаме авантуристичките шанси како големи голтки студено пиво. Ќе спиеме на кров од некоја зграда, ќе цртаме голи карикатури од нас двајца легнати под небото и ќе се мачкаме со терпентин за да мирисаме на монаси. Фала. Епа толку. А значи сега нема да прашувам еден по еден. Ај за сите. Да чуем бучава. Како беше она, поп ѕвездите кога излезат на концерт, викаат: "I don't hear you!" Е, сега. Ова беше првиот поетски слем што го организираше Телеграф. Јас ви благодарам што дојдовте тука. Ви благодарам што ги слушнавте нашите поети, а им благодарам најмногу на, како што ги читам, ве молам, име еден по еден сите овде до мене, пози мене, кој каде сака. Виктор, Елена, Исток, Афродита, Ѓоко, Снежана и сите си знаете, сте по ред. Ајде. Ја ќе оттргнам сега микрофонот, ваљда нема да се откачи. Значи, еве ги тука се, да чуем за нив. Е, вообичаено на слем има, нели, се избира победник, па некој најдобар, некој втор, трет и така натаму, и така натаму. За нас сите се победници. Да. Поради тоа за сите имаме по еден подарок, а што може тоа да биде друго, ако не, на некаде си го купиле виното, да, некаде си го купивте виното, некој спомна тоа, но еве, ние решивме да им подариме по едно вино, нели, поезија, вино и тоа си, но мора да го отвора тука. Ви благодарам што дојдовте и се надевам до година или во најскоро време ќе организираме уште еден слем. Благодарам.